За да можат да продолжат да егзистираат некогашните работнички универзитети, кои ќе се трансформираат во отворени граѓански универзитети за доживотно учење, потребно е да се обезбеди нивно континуирано финансирање. За таа цел е изработена и соодветна стратегија со поддршка од Институтот за меѓународна соработка на Германскиот сојуз на народни универзитети. На регионални работилници што се организираат во неколку градови во Македонија, стратегијата се нуди пред претставниците од поранешните работнички универзитети. Потребата за оваа стратегија се јави со новиот закон за уредување на образованието на возрасни, каде што и законот за отворени граѓански универзитети, каде што поранешните работнички универзитети се пререгистрираат согласно новиот закон. И на тој начин, како да кажам, се повеќе препуштени сами на себе, значи нема да има толкав импут од државата, како порано, и ќе треба да се борат на пазарот со останатите приватни провајдери на услуги какви што нудат и работничките универзитети. Заради таа реконструкција, да кажем, и пререгистрација на работничките универзитети, беше потребно да се изработи нова стратегија за нивни развој, одржување и понатамошно финансирање. Со пререгистрацијата на работничките универзитети има уште неколку формалности што треба да се завршат за да се комплетираат сите подготовки, а со тоа да се прошири и дејноста за образование на возрасни. За сега универзитетите сѐ уште не профункционирале, на што се чека одговор од државата. Во моментот ситуацијата е малку статус кво, затоа што чекаме од Министерството за образование, од Центарот за образование на возрасни и од Бирото за развој на образование на возрасни за одобрување на статутот за работа на отворени граѓански универзитети за доживотно учење. До сега требаше да дојдат решенијата, во тек се, не сме ги добиле уште и така. Отворените работнички универзитети за доживотно учење со новите дејности што ќе ги извршуваат ќе се прошират во делот на средното образование за возрасни, доквалификации, преквалификации и постсредно образование за возрасни. Новорегистрираната институција во Кочани ќе ги задржи просториите каде што и досега беше сместен поранешниот Работнички универзитет Ленин.